Оваа манифестација се организира уште пред десетина години. Последните пет години не беше организирана, меѓутоа ентузијазмо кај нас не запре и посакуваме секоја наредна година и понатаму да се организираат ова правење на знаме. Нашите колеги, искусни од пред 10 години, што го формиравме ова знаме, одржавме една проба, децата се паметни и послушни. Со организацијата вчера имавме една проба и денеска го изведовме перформансот. Пред се, кај децата, ова е голем чин и ние како наставници се трудиме што повеќе деца да учествуваат и тие не можеме сите да ги вклучиме, сите бараат да бидат вклучени, меѓутоа просторот на знамето како што е нацртано 24 на 12 метри собират 1200 ученици. Символот на македонското знаме треба сите да го почитуваат и треба да му се всади од што најмали нозе да почнат да го почитуваат знамето и химната на Република Македонија. И се надевам дека и како предлог еве би дал до општината во секое основно училиште и средно училиште во секој понеделник да се интонира химната. Тоа го имавме порано. И добро би било да се подигнува знамето на јарболите. Во некој училишта го порано се построувавме, и влегувавме по редици. Јас се надевам дека тоа е добро да се обнови и сега во нашата општина и да бидеме прва општина која ќе ги интонира химните во понеделник и со дигање на македонското знаме. Тоа го прават во Европа, во Америка. Се надевам дека и ние ќе почнеме и ќе го всадиме тоа уште од најмали нозе кај децата да го почитуваат, да ги почитуваат символите на нашата држава, како што е знамето и химната. Со денешниот настан ја продолжуваме богатата програма за овие три дена во чест на големиот државен празник 11. октомври, ден кој што го означува дигањето на народното востание на македонците против фашистичкиот бугарскиот фашистички окупатор и со тоа ја збогатуваме оваа програма за уште еден настан, тоа е формирање на македонското знаме од 1200 учесници, односно ученици од сите наши основни и средни училишта кои што видовте во какво расположение и со каква енергија дечињата го формираат тоа знаме. Со тоа искажуваме голема љубов кон Република Македонија и сите настани кои што во овие три дена ќе продолжат со утрешниот ден кој што ќе кулминира, ја завршуваме ова програма. Сепак ова ја возобновуваме ова долгогодишна традиција која што последните пет години воопшто не беше одржана и ветуваме дека од година во година ќе биде побогата и побројна. Daniel Dolinia!